По повод 8 ноември, денот на ослободувањето на градот Штип, секоја година се одржуваат низ активности кои се поврзани со настанот, но оваа година овој ден ќе се одбележи во време на пандемија. Дел од настаните ќе бидат изоставени. Традиционалниот начин познат на штипјани нема да се одржи, туку истите ќе бидат доделени онлајн. Штабот за заштита и спасување на општина Штип ќе го одбележиме денот, меѓутоа согласно тие протоколи, односно почитувајќи сите заштитни мерки кои што произлегуваат од нив. Тоа значи, во суштина, дека, еве, програмата упростена на некој начин, во 10 часот ќе имаме полагање на цвеќиња на споменикот на Исарот. После тоа од 11 часот е закажана свечена седница на Советот на општина Штип. Онлајн ќе биде седницата, на која што ќе се изврши доделување на признанијата на носителите на признанието 8 ноември. Како ќе тече седницата, практично е она што го веќе имаме разработено како сценарио. Во овој кабинет ќе бидат присутни четворицата добитници на признанијата. Тука ќе биде претседателот на Советот кој што ќе ја води седницата и, еве, сите советници ќе бидат приклучени онлајн на начин кој што веќе функционира, бидејќи ние како Совет веќе имаме одржано шест, мислам, седум онлајн седници, така да мислам дека од тој аспект не би требало да има никаков проблем, освен ако техниката не затаи, меѓутоа не очекувам дека ќе се јават проблеми од таков тип. Советниците од Совет на општина Штип едногласно донесоа одлука признанието 8 ноември се додели на доктор Трајче Стојанов, професор по филозофија на Универзитетот Гоце Делчев Штип, за постигнување во сферата од образованието и науката. Елена Голомеова, оперска пејачка, за исклучителен придонес за афирмирањето на Штип во светот како уметник. Територијална противпожарна единица, по повод 100 години пожарникарство, исклучителен придонес во противпожарната заштита на Штип. И инфективно одделение при Клиничка болница Штип за несебичната борба за заштита на здравјето на граѓаните во услови на пандемија од COVID-19. За денеска, граѓаните на општина Штип да дишат без страв, слободно да општат и живеат, се заслужни луѓето од 1944 година, кои го дале својот живот за најскапоценото нешто, со сеќавање на храброста, доблеста и пожртвуваноста на сите кои својот живот го загубиле во народно-ослободителна борба за слободен Штип се слави 8 ноември.